За една година во Виница и Берово се родиле поблизу 30 бебиња помалку. Обштините кои онака имаат мал број на население се во опасност бројот на жители драстично да им се намали и да се претворат во места на старци. Ова не е толку неверојатно ако се знае дека за да има нормален прираст, неопходни се по 3 деца во семејството, две кои ќе бидат перспективна замена за биолошките родители и третото кое ќе биде во функција на зголемување на наталитетот. Наместо тоа, бројот на бебиња во Берово за една година се намалил од 117 на 90, што е за 27 помалку, а во Виница од 187 на 159, или за 28 помалку. И времето такво. Некат не се женат, ни. Оти кризно време. Ја мислам о тоа. Пошто бегаат младите по странство на останалиот народ и тоа е тоа. Мојата фамилија е 20 години там. Ништо подобро не е ниту во останатите општини од регионот. На ниво на 11 општини од истокот, бројот на новородени се намалил за 49, и тоа од 1615 во 2015 година на 1566 лани. Пробиштипе со негатива од 25, Пехчево 14, а Кочани и Македонска Каменица со по 13. Мајка ми имала 9 деца, сестра ми 9, брат ми 7, па друг 5, ја 6 внуке. После раѓаш. Па не сакат, младите не сакат толку да се измачуват со повеќе деца. Не е како порано што било. Едните таму ќе ги прате по стока, по тоа, а сега на компјутерите седнат и барат, многу барат децата, денешните деца многу барат да и се удоволат условите, а платите не дозволуваат за тоа. Белата чума го пустоши регионот со години наназад, а бројот на новородени бебиња секоја година е се помал. Освен што не се раѓаат, деца од овде дополнително и се иселуваат. Ова учебна година си заминаат две ученички и тоа тие заминаа во Германија. Имаме најава дека од почетокот на следната учебна година уште два ученика од подрачното училиште во село Вирче ќе го напуштат школувањето и ќе заминат и тие во Германија. Состојбата е повеќе од алармантна, но колку точно не има и која е старосната структура на населението од истокот, без попис не може да знае никој.